Dobro večer. Ja sam Filip Petrovski. Ovo je nova epizoda na Cyber Komanda. Večer vak imate što da čujete. Imeno, kako što vi najaviv, vo tekot на денот на мојот Facebook профил, додавме до интересни, непознати и ексклузивни докази зашто во 2020 година ВМРО ДПМН не формираше влада и Христијан Мицковски не стана премиер. Имаше многу нејасноти во овие години за што се работи, што се случувало позади параваните, какви биле преговорите. Имаше многу наративи, овој победил, оној победил, вака било, онака било. Но денеска, како што ви најавив, да ја разбиеме маглата, да ги растераме сите тие нејасноти, да ви прочитам докази кои што се пред мене, еве ги. И еднаш за секогаш да биде најасно зошто во 2020 година ВМРО ДПМН е остана во опозиција и не формираше влада. Па да почнеме.